Жителите на Блатец веќе 7 години ја водат правната битка против изградбата на малата хидроцентрала на реката Блатешница, која им е главен извор за снабдување со вода за пиење. Сметаат дека при донесувањето на одлуката за издавање концесија во 2015 година и давањето одобренија за градење на објектот, владините институции го занемариле фактот дека не се испочитувани сите законски одредби за тоа. Во 2017 година, местната заедница од Блатец организираше голем протест и блокада на патот во близина на православната црква Свети Илија. Пред 2 години, од Општина Виница пак информираа дека ќе почне постапка за одземање на одобрението за градба, затоа што истекол рокот во кој требало да почнат градежните активности. Повторното актуализирање на проблемот е поради тоа што владата на неодамнешната 7 седница му го продолжила рокот за комерцијална работа на инвеститорот на локацијата на хидроцентралата и тоа до крајот на оваа календарска година. Поради тоа, членовите на Сдруженијето за подобрување на квалитетот на животот во Блатец поднесува барање за подршка од Советот на Општина Виница, подсетувајќи на главните аргументи против изградбата. При додадување на концесија на оваа мала хидроцентрала не се земени во предвид многу причини кои се против градбата, туку се занемарени и на тој начин е донесено. Значи, не е изработена адекватна студија за оправданоста на изградбата на ова хидроцентрала, ниту пак е консултирано местното население околу ова хидроцентрала, т.е. не е правена јавна дебата со местното население. Значи, две клучни работи кои се прескокнати и врз основа на прескокнување на тие работи се издадени концесија на таа градба со изговор дека ова хидроцентрала ќе го подобри енергетскиот систем на Македонија и така натаму, меѓутоа станувајќи збор дека тоа се работи за една мала хидроцентрала од 6 киловати, тоа е некоја незначителна количина на електрична енергија, која битно нема да го подобри квалитетот на енергетскиот систем на Македонија, меѓутоа ќе направи поголема штета на местното население и на општината Виница. За да може да функционира, хидроцентралата ќе ја зафаќа водата во реката Блатешница и ќе ја спроведе во цевка со должина од 3 километри. Тоа ќе предизвика еколошка катастрофа, оценуваат жителите на Блатец. Освен тоа, на трасата каде што ќе поминува цевката, се наоѓа и зафатот за водоводот во селото, поради што тие се сомневаат дека ќе останат без вода за пиење, односно ќе се нарушат подземните текови и ќе дојде до пресушување на чешмите или заматување на водата. Барањето на Сдруженијето доби едногласна подршка од присутните членови на Советот на Општина Виница на 45-та седница. Но остана отворена дилемата дали се исцрпени сите правни можности и мерки против градбата на објектот. Жителите се заканија дека остануваат на своите ставови и подготвени се и на поригорозни постапки за да не дозволат никакви градежни активности.